Добро утро, Алфа Анализа. Овој пат ќе зборуваме пандемијата со COVID-19 и изборите, не само кај нас, туку и глобално. Нов феномен, нова ситуација. Мојот гостин е Бојан Кордалов. Добро утро, Бојан. Добре, добро утро. Дојдовте во студиото. Комуниколог, има и други работи со поврзани со изборите, пиар и така натаму. За прв пат имаме ваква состојба, значи имаме и вонредна состојба во Македонија и пандемија, односно епидемија на вирусот. Го зафати светот, во многу држави се одржа парламентарни или председателски или пак локални избори во вакви невообичаени услови. Една организација, наречена ИДЕА, издаде и еден прирачник или роковник како да се спроведуваат изборите во вакви услови. И мислам дека Македонија горе-доле ги испочитува тие услови и тие препораки. Завчера имавме и конститутивна седница, да го наречеме првиот ковид парламент ни се конституира. Мојата тема е наречена на анализава каде погодивме, каде промашивме. Вака да почнеме поред. Македонија го положи ли на некој начин овој испит? Многу е важно, прво добро утро, многу е важно да констатираме дека дали ќе има или ќе нема пандемија од коронавирус или пак нешто друго, демократијата мора да функционира. Во исто време, многу важно кога се случува ваква пандемија, здравјето на граѓаните биде заштитено. И мислам дека тоа успеавме на овие избори да го видиме од страна на изборните органи пред се, кои што навистина на денот покажа дека може и треба да се одвиваат избори кои што ќе значат израз на демократијата, бидејќи знаете како, што и да се случува, мораме да се бориме повеќе права, повеќе демократија, тековно функционирање, сето тоа да се случува бидејќи од интерес на нас како граѓани. Пандемијата е реалност, COVID-19 е реалност. И не треба вие или јас или некој друг во студиово тоа да го констатира, тоа го прават светските и домашните медицински лица. Но она што ние можеме да го правиме како граѓани, како професионалци, секој во својата област е две работи. Првото е да ги почитуваме препораките, а второто е да си ја бркаме, односно вршиме својата работа. Може ли политичките партии во такви услови соодветно да ги представат програмите, што е многу битно, па од друга страна избирачите да ги разберат и да ги проанализираат тие програми за и пораки? За да го направат тоа, политичарите мора да разберат дека програмата се пишува од 16 јули во случајов. Значи, веќе треба да ја пишуваат новата програма. Тоа не значи дека политичарите треба секој ден да излегуваат на пресконференции, да одат на митинзи. Меѓутоа, заедно со граѓаните, со целните групи, мора да работат на програмата. И ако сакаме да видиме добро представување, помалку важно прашање е во какви услови, дали на пандемија или не, отколку во тоа дали партиите консистентно работат на својата програма. Бидејќи, дури да нема пандемија, 20 дена кампања е многу тешко вие да представите се што предлагате во вашиот 4 годишен мандат да се направи. А мора да прифатиме и да разбереме дека програмата е еден од двата или трите столба, кој што треба да ги има секоја кампања, односно секое функционирање на политичарите и политичките партии во кампања. Тоа е програмата, тоа се кандидатите. Начинот на кој што се води кампањата е важен, секако дека е пресуден, меѓутоа, доколку се обраќате само на вашите следбеници, само на вашите поддржувачи, доколку не ги анимирате и неопределените граѓани, неотлучените граѓани, граѓаните кои што се мислат дали ви зададат или не, залудна се. Добро, резултатот покажува дека горе-доле партиите биле и во кампањите блиски или на некој начин не се одвоиле многу една од друга. 46, да речеме, едниот камп на СДСМ, 44 на централната десница, ВМРО-ДПМН. Тоа значи дека и во кампањата биле блиски или имаше некои, според вас, суштински разлики? Мислам дека она што можевме да го видиме е конечно одвојување од тие така наречени големи или гранде собири. Тоа беше идентично и за не само за двете, и за сите партии што учествуваа, бидејќи учествуваа поголем број на партии. И тоа е клучно заради тоа што партиите конечно се надевам дека сватија, многу апелиравме и порано и оваа кампања, сите ние
во овој дел и заедно со вас се разбира, а тоа е дека две работи се клучни. Прво, односот кој што партиите го градат со медиумите. И мислам дека и двете најголеми коалиции и другите разбраа дека всушност градењето на добар професионален однос со медиумите и медиумските работници всушност ќе ја направи кампањата, бидејќи многу често го даваме примерот, убаво е да го повториме. И дури кога ќе се прави голем собир, 10, 20, 30, 40 илјади луѓе, не е важно колку. Кога лидерите се обраќаат, тие се обраќаат само на своето членство. Ако не се медиумите да ги пренесат централните пораки, тие нема допра до неопределените. Така што, ајде да кажеме дека да е првата придобивка што двете партии во рамките на нова кампања ја постигна под диктат на коронавирусот, под диктат на она што се нарекува заштита на здравјето на граѓаните, меѓутоа, важно е да се започне и се покаже дека може да се направи кампања и без да се трошат стотици милиони евра за митинзи во кои што ги носите истите поддржувачи или само вашите поддржувачи од одредено место и така натаму и така натаму. А второто што одбележа оваа кампања е црната кампања. И тоа е нешто во кое што учествуваа двете најголеми партии, без исклучок. И тоа е нешто кое што резултатот го видовме. Имаме над 15% помал излезност на наши сокраѓани, споредно со 2016 година. И, ако не се лажам, над 37 милијади неважечки ливчиња. Имало и повеќе неважечки ливчиња во зависност, например, на председателски избори имало. Моето прашање, сега јас вака би ја поставил темата, бидејќи мислам дека е суштинска околу овие собери. Сум следел избори, да речеме, во Америка, каде што Джон Маккейн сум го следел на Рокафелер Плаза во Нјујорк, 50 души на митинг, иако конвенциите им се, нели, главните собери, каде што главно партиското членство, нели, им доаѓа. Во Германија сум следел парламентарни избори и таму најголем собир бил на Дер Линке, на левицата, каде што имало 200-300 луѓе. Значи, мали се тоа, зелените, 2-30, па дури и ЦДУ нема големи. Суштинскиот збор од кој се плашат овие западни демократи е популизмот. Значи, дали со овој отклон да немаме такви масовни собори избега политичките партии од популизмот во Македонија? Па, дали... Или имаше злоупотреба на пандемијата во овој однос? Дали ќе загазите како партија, како политичар, политичарка на тема популизм, зависи од вас, не од типот на собир. Вие можете да кажете одредена популистичка теза во само една изјава за само еден медиум и таа да биде широко распространета и да изврши влијание. Така што не мислам дека начинот на кој што се води кампањата влијае за тоа дали ќе има популизм толку или не. Структурата на кампањата, структурата на пораката, кандидатите, дали повеќе посветувате внимание на вашата програма и тоа што ќе го направите или пак повеќе се занимавате со противникот, дали кажувате конкретни остварливи ветувања, разбирливи за граѓаните, или пак користите фрази кои што се добри за ушите и се популистички, тоа ја прави разликата. И токму помалите собери, во таа смисла, ако земеме, можат да помогнат да партиите ја канализираат пораката, да почнат да се сегментираат според целни групи, да почнат да насочуваат што е она што сакаат да го представат точно и конкретно, не одат само со генерални флоскули. Во таа смисла, да. Меѓутоа, генерално, мислам дека е многу важно да се разбере дека и овие примери што ги давате во САД, во Германија, секаде, укажуваат на тоа дека најголемото информирање или највеќе допирате до граѓаните преку медиумите, тоа се телевизијата, радиото, печатот, и во денешно време сојузници на медиумите и на партиите се социјалните мрежи, кои што ви даваат да можете исто така да пласирате пораки директно до граѓаните. Ако на тој начин ги насочиме активностите, и ако разбереме дека мора да ги вклучиме целните групи, значи секој граѓанин, секоја целна група има своји потреби, интереси, желби. Значи, не можеме ние да даваме ветување за сите. Значи, мораме да разбереме дека публиката, гласачите се сегментирани и мора да ги адресираме нивните прашања. Работа на една власт, и на локално, и на централно, на секое ниво, е да ги решава проблемите и да гради визионерски потези за наредните децени во интерес на граѓаните. Тоа е работа. Ако така ја поставиме работата, ќе сватиме дека работа на секој политичар е да види кои се проблемите, да ги слуша проблемите и да ги решава. Чи да
комуницират двонасочно со медиумите, кои што се глас на јавноста, и со граѓаните директно, со цел да може да води подобра политика. Ако одиме како досега, она што сакаат граѓаните да го слушнат за време на кампања, а потоа кога ќе завршат изборите да тераме по старо, тогаш само повеќе ќе јаваме на бранот на популизам и многу повеќе ќе јаваме на бранот на што се нарекува разочараност на граѓаните од политичарите и партиите. Клучното прашање е дали овој состав на парламентот ја осликува реалната волја на избирачите. На крај на денот нели треба да кога се оценуваат изборите и целиот тој процес, треба да видиме дали е тој реална слика на волјата на гласачите. Интересна ситуација во услови на пандемија, имаше избори и во Србија и во Хрватска, и таму многу побрзо нели резултатот е јасен, имаме јасни победници и во Хрватска веќе има функционална влада, Србија веројатно наскоро ќе го соопшти новиот состав на кабинетот, меѓутоа кај нас ситуација ве рече си пата-пата. Што е разликата меѓу овие две блиски држави до нас? Разликата е голема. Мислам дека сме го давали често тој пример, на пример од последните председателски избори во Хрватска, каде што Китарович и Милановиќ беа двајцата кандидати кои што водеа една европска кампања со признавање на резултати, со честитање на победник, со градење на професионален однос, да, на ривали политички, меѓутоа современи. Меѓутоа, клучната разлика е дека ние мораме да разбереме дека демократијата значи функционирање. Демократијата значи компромиси. И демократијата не значи апсолутна власт. Ние ако се навратиме наназад децени, па може би без исклучок, нема да најдеме кампања во која што партиите не бараат така наречен чист мандат. Значи, дајте ми 61 пратеник. Замислете вие во европските држави да излезе партијата и да каже дајте ми апсолутна власт, бидејќи 61 пратеник е апсолутна власт. Значи, кај нас постојано се бара тој. Сега одеднаш кога говориме за 46, 44, значи пата-пата резултат или слично, тоа е шок. Значи, не е шок. За мене воопшто не е шок. Од две причини. Прво, заради тоа што тоа е порака од гласачите до сите партии, дека мора да им се посветат на граѓаните, а не меѓу себе и на собствените кавги, бидејќи така ја губат публиката. И втората работа е порака дека мора да се соработува и прави компромиси. Вие на крајот на Гриштеве го спомнуваме често САД. Председателот на САД до сега било кој, ако е да речеме од републиканска провиненција, на дневна основа или на неделна основа, кога има закони или други акти кои што се носат, лобира, комуницира со конгресмени, со сенатори од Демократската партија со цел да ги убеди да дадат поддршка на одреден закон, решение и слично. И тоа не е шок. Значи, кај нас кога ќе се случи некаква иницијална соработка со пратеници од друг кампус, кај нас е предавство. Не е предавство, тоа е демократија. Да гласа за предлог закон на ВМРО-ДПМНЕ. Или обратно. Тоа се шокови. И не мора цела партија да гласа. Знаете, кога цела партија гласа е компромис. Ако два тројца гласаат е предавство. Од било која страна. Не велам дека немало ситуации што се непријатни, што се недобри за демократијата. Меѓутоа, мора да разбереме дека иднината води кон тоа дека, и на крајот на гришта во Уставот стои дека пратеникот одлучува по собствено убедување. Независно која партија ја представува. Така е. Независно кој го кандидирал. На крајот на гриштата имате одговорност пред собствените граѓани. И политичарите мора да разберат, и тоа е пораката од овие избори, за двете најголеми партии, дека мора да се фокусираат на темите што им се важни на граѓаните. Не партиите да ги сетираат, да ги кажуваат, да ги поставуваат темите, туку да ги земат темите од граѓаните. Граѓаните ги кажуваат темите, а политичарите се тие кои што ги решаваат. Таа е пораката. Ако се разбере, значи ќе, односно која политичка партија, коалиција тоа ќе го разбере, ќе може да следните избори веќе да направи одреден исчекор. Меѓутоа, акумулираното незадоволство и разочарување изминатите децени ќе треба одреден период да се промени и партиите да покажат дека навистина се променили. Многу често се заборава дека поминаа 30 години плурализам. Значи граѓаните не се веќе толку лесно подложни на манипулации, ветување, се сме слушнале. 8 милиарди, 1 милиарда, свемирски, значи се се слушнало. И е многу тешко да ги убедите граѓаните со наједноставни ветувања да ви ја дадат власт. Сега имаме ситуација, да речеме, еден пратенички мандат да тежи 7000 гласа, или друг пратенички мандат да тежи
4000 гласа. Вака разликата е навистина голема и човек ќе се праша добро дали е ова нормална ситуација од една страна и од друга страна имаме кандидати за пратеници или избрани пратеници. Например, роден или живеел во Битола, се кандидирал во Струмица или тој од Струмица се кандидирал во Велес и така натаму. Ги поминал тие општински граници и прашањето е се кого он представува. Дали ова го наметнува или навистина сме веќе доедени во фаза да го менуваме изборниот модел и да го да одиме на тоа што се вели една изборна единица? Па да, ова е многу поопшто прашање, по-конкретно за правен дел и за изборни единици. Нито од мој аспект комуниколошки, секоја промена која што сака да се направи, очигледно се зборувам долги години за тие промени од сите партии, дури имаше и ветување и обиди да се промени изборниот модел, меѓутоа секоја промена што се сака да се направи мора да се прави во соработка со граѓаните. Мора да разбереме дека промените кои што ги правиме вклучително во изборниот модел треба да бидат јасно објаснети. Се што се прави како политика мора да се даде логиката. Не може, многу често не одиме со шок доктрини. Од утре прогласуваме разлика. И тоа, да речеме, во правото се нарекува многу често кога се менуваат нагло закони, правна несигурност. Значи, за да избегнеме да граѓаните бидат ставени во непријатна ситуација, во заблуда, да не можеме како општество да се снајдеме, вклучително и за изборниот модел, партиите мора да почнат суштински разговори и представување на своите погледи. Комуникација со граѓаните која што е зрела, прашување што се мисли на таа тема, објаснување каков е донтовиот модел, како пропорционален, каков е мнозинскиот изборен модел, кои се предностите, кои се маните. Бидејќи, од една страна, да, правниците ќе ви кажат дека ова е едно од маните на донтовиот модел, меѓутоа ќе ви набројат многу предности пак на тој модел. Поправешна застапеност, повеќе изборни единици дека значи да не се централизира се во Скопје или во големите центри. Од друга страна, противниците ќе ви кажат дека помалите партии не може да влезат во парламент ако се повеќе изборни единици, туку треба да биде една. Па нивните противници ќе ви кажат дека ако се стави цензус кој што е висок, исто така нема да може да... Значи, тоа е едно широко поле кое што бара дебата и бара нов начин на водење на политика. Повторно велам, добрата комуникација и промената на начин на кој што разговараат партиите со граѓаните ќе направи нашето општество многу, многу, многу побрзо да тргне напред и да созре. Или со еден збор, крајно е време веќе политичарите да ја следат зрелоста на граѓаните, бидејќи како граѓани покажуваме многу често повеќе зрелост од некои ситуации во кои што се наоѓаат политичарите. Некои демократи како Јужна Кореја на пример во за овие избори користеле комбиниран модел, значи гласање по пошта или онлайн, така што на некој начин ја подкренале овој излезноста, отишле над 60-65%. И тука веројатно според проценките сегашни се успеало една ранлива категорија, тоа се повозрастните, да им се овозможи да гласаат. Кај нас се отиде на принципот да се продолжи гласањето на 3 дена, значи за тие што се mobile voting, што се вика гласање по не по пошта, туку му се носи гласачкото, гласачката кутија, ливчето, гласа и така натаму. Не знам точно колку го искористиле тоа право. Меѓутоа, ете се отвара можноста за онлайн гласање. Кај нас оваа тема беше актуелна пред 15-тина години, кога имаше еден официјален предлог од Министерството за надворешни работи, една група работеше на тоа, да се примени моделот на гласање по интернет. Гледаме дека пандемијава, која не се знае кога ќе заврши, на некој начин еве и ги притиска системите да се насочат кон таа можност. Што мислиш како комуниколог? Значи, секако дека светот оди натаму. Меѓутоа, ние како општество многу, многу, многу има да направиме на тема дигитализација. И тоа е сериозна тема. И во целото ова зло, наречено коронавирус, една позитивна работа е што конечно ни се покажа дека немаме простор повеќе да губиме време и да дебатираме дали дигитализацијата е предност или негативност. Се покажа дека, особено во криза,
но и секој ден, во стандардно нормално функционирање, имаме потреба и дигитализацијата, интернетот, мобилните телефони, приклучен интернет ни даваат голема предност. Зошто почнувам од тука? Заради тоа што за да стигнеме до онлайн гласање, че ние мораме да ја ставиме на дневен ред како приоритет дигитализацијата. Треба да ги тргнеме гужвите пред банките. Треба да ги тргнеме гужвите пред маркетите. Треба да ги тргнеме гужвите пред другите продавници кои што ги гледаме, пред шалтерите, кај што се аплицира за субвенции и слично. Значи, кога на граѓаните ќе им ја покажеме светлата, позитивната страна на дигитализацијата во секојдневната примена, значи да можат да решат некој проблем или да иницираат решавање на проблем со само еден клик во одредена апликација, да им стигне нотификација дека имаат закажано таков и таков редовен преглед, да им стигне нотификација дека пасошот, личната карта, возачката истекува на тој датум и да изберат термин во кој што можат да отидат, да ја обноват доколку сакаат, се разбира. Значи, ако покажеме, ова се само основни примери, ако покажеме дека дигитализацијата има практична примена за граѓаните, ќе ставиме довербата кај сите, бидејќи денеска да видиме реални се соочуваме, дел од граѓаните не веруваат во дигитализацијата, гледаат како конспирацијска теорија. И ако сакаме да го промениме тоа, че мораме да покажеме што е она под која што велиме и мислиме дигитализација. Тогаш, кога ќе го завршиме тоа, кога ќе биде поставено како една национална надпартиска платформа, која што граѓаните нема да ја користат утре за признавање кроз непризнавање на резултати, можеме да дојдеме до онлайн гласање. Колку побрзо почнеме, толку побрзо ќе стигнеме до целта. А целта да се воведе дигитализација е едноставна, да се заштити нашето здравје, да се забрза процесот, да имаме еднаков пристап до информациите. Значи, вие гледајте, сега почнува учебната година, од 1 септември. Како ќе биде моделот, неизвестно е. Еве да речеме дека во одреден дел ќе треба да биде онлайн. Во одреден дел од месеците или одреден дел комбинирано. Не е ист пристапот во делови на Скопје и во други делови на Скопје. Не е иста брзината на интернетот. Не е иста, не е ист пристапот или воопшто нема пристап во некои планински ридски предели. Или е со многу слаба брзина и во други урбани центри каде што е многу подобар. Значи има многу предизвици на кои што тука треба да се работи. Дигитализацијата не е тема или монета за подкусурување на партиите. Ако ја поставиме како приоритет, ќе им помогнеме на сите наши сограѓани и ќе стигнеме и до онлайн гласањето. Тогаш. Па да, меѓутоа мислам чини токму за овој акутно прашање со онлайн скулингот или училиште преку интернет. Се доцни, ние веќе не знаеме на кои платформи, колкав ќе биде опфатот, не се следат пулсот на родителите кои на крај ќе испадне дека доцниме, па повторно доцниме и тоа е, ми се чини, најлошото во сета оваа работа. Значи, доцниме со дигитализација, доцниме со примена. Како пример, би го навел кешот. И тука, нели, беше на времето шок, како тоа, ние нема да платјаме со кеш. Меѓутоа имате земји каде што веќе надминаа 90% Шведска. Со банкарски картички кеш не можете да видите. И тоа е за тие обштества нели нормално. Да, меѓутоа е процес. Процес е, бара едукација. И едукација. Луѓето да имаат нели пристап, можности да ги користат тие алатки. И едукација, и клучното еднакво, тоа е покажување на позитивните страни. Значи, давање на конкретни примери. Гледајте, ако вие сега имате можност, како што мислам дека веќе воведува пред некои месеци, обштините и градот, да аплицирате онлайн за субвенции. Значи, веќе довербата кон дигитализацијата за одреден процент е зголемена. Бидејќи на почетокот има скептицизам, како, што, меѓутоа, кога ќе пробате, кога ќе добиете, викате, ова е супер, не одам по жешко, не чекам редови, не се изложувам на ризик. Топ. Втора работа, кога вие можете онлайн да нарачате од некоја продавница или замислете од аптека, апликација, сега нели електронски се рецептите, замислете да ви стигнат во вашата апликација, која што вие можете да се поврзете со аптеката и најблиската аптека ви нуди бесплатна достава. Тоа не само за секој од нас, особено за стари, изнемоштени лица, неподвижни лица, че тоа е нешто кое што може да помогне многу на граѓаните во остварување на секојдневниот живот. И ако вие имате повеќе време за себе, односно помалку време трошите на бирократија и на секојдневни трчања по продавници, вие ќе можете да бидете попродуктивни и повеќе да заработите. Тоа е суштината. Е сега, не можеме ние 10-15 години
да ги надоместиме во еден месец, тоа е факт, или во три. Меѓутоа, мораме да дадеме се од себе. Ако се вратиме 6 месеци наназад, првата и основна теза беше, ќе поминува. Ај, ќе седиме дома две недели, се враќам за образованието, ќе седиме дома две недели, ќе помине, ќе се вратиме во клубите. Кога гледаме дека не поминува, ај сега ќе правиме некаков проект. Добро. Кога гледаме дека е неодржливо, бидејќи може да трае со месеци, може со години, не знам, бидејќи здравствено е прашањето, не е. А велеме, ајде сега ќе правиме онлайн настава. Значи, мораме да разбереме дека наједноставната метода која што тука може да можеше и се уште може да се примени е следната. Во случај да треба да се учи од дома. Значи, ние само ја селиме платформата. Ако наставните часови се од 7:30 до 14 часот или до 1 часот. Ние продолжуваме со истите наставни часови, со истиот распоред. Само што секој работи од дома. Тоа е наједноставната работа која што во инцидентни случаи може да се промени кога сте неподготвени. Да, ама тука бара вклученост и на делот семејството. Еден од родителите би требало да биде присутен, барем за одредена нели група ученици кои се мали и мора да бидат водени, да им се помага и така на. Затоа и беше... А ние сме обштество, се извинувам, на баби и дедовци кои нели ни ги носат децата на училиште, ги враќаат со нив нешто, се обидуваат да работат и така на тамо. Тоа се... Скоро сте во право. Специфики на нашето обштество. Меѓутоа, затоа постоеше одредба во која што се велеше дека до 10 години, ко сите оние родители кои што имаат деца, еден родител ќе остане дома. И сакам да верувам и верувам дека тоа е мерка која што кореспондира со ова. Бидејќи да, ако има потреба прво одделенче, второ, трето и така натаму да се работи заедно со него, со незе, значи тука е родител. Зборуваме како е дизајнирано. Секогаш ќе најдеме проблеми, предизвици, секогаш ќе најдеме места кај што тоа не се почитува и така натаму, некаде каде што се злоупотребува, но генерално како правило мора да разбереме дека правецот е тој. Правецот е тој дека мора да се прилагодиме. Јас лично, еве ќе искористам ова прилика, јас не сум за онлайн настава лично. Меѓутоа, ако е тоа единствената алтернатива предизвикана од пандемијата, под А, под Б, ако е тоа алтернатива која што некоја посакува и му дава подобри резултати, зошто да ја немаме како нешто што е плюс? Значи, не значи дека ние ако утре треба да се преселиме да учиме онлайн, дека тоа е катастрофа. Значи, тоа е потреба, тоа е решавање на проблем. Замислете пандемијава да трае две години. Ќе ги оставиме децата да не знаат азбука, ќе ги оставиме не знаат бројки, да не знаат шо е пирей, да не знаат колку реки има, дали кај нас, дали во светот. Ќе оставиме не знаат да собираат ножот и делот. Јас таа алтернатива не ја посакувам. Ако има услови за учење во учелниците, да одиме таму. Но замислете колку е позитивно ако во негативно, не да е Боже сценарио, мора да се седи дома, да имаме веднаш алтернатива, која што ќе ја префрлиме и ќе го задржиме квалитетот на учење. Да, бара подготовки, Бојан. Неодамна се вратив од Казахстан, таму видов како работат училиштата, значи си функционираше тоа онлайн. Училиште имаше многу домашни обрски, математика се работи многу, меѓутоа имаат, например, лектири за трето оделение, 36 или 40 наслови, што треба да се прочитаат. Меѓутоа имате и дигитална достапност. Че имате достапност до литература. Нема да се едите онака без врска. Одлична тема. Ако, извинете што ви прекинам. Тоа е најдобрата тема, бидејќи исто така десетина години губиме напори, вложуваме напори, губејќи време, за тоа дали треба да се чита онлайн или да се чита во хартиена форма. А решението е едноставно. Секој нека чита на начин како што му е полезно. Меѓутоа, ако имате алтернатива, значи, вие ќе имате повеќе можности. Клучно е вие да всадите на детето да желбата да чита. Дали денеска ќе го чита тоа во хартиенава форма или пак на таблет, на Kindle, на било која платформа, тоа е второстепено. Содржината е содржина и во хартија и на екран. Битно е да се сака да се чита. Извинете што ја прекинав. Не, нема проблем. Да се вратиме, бидејќи времето не истекува, се вратам на темата за изборите. Еве, јас ќе преземам улогата на негативец и ќе кажам дека она што не ми се допадна е упадот во законската рамка, за изборната законска рамка, и дека владата во една итна постапка смени некои клучни
усвои клучни законски измени, што го нели регистрираше мисијата, специјалната мисија на ОПСЕ-ОДИР, што за мене е упат или злоупотреба на состојбата за политички цели, колку ова влијаеше на резултатот не знам, веќе тоа веројатно опозицијата има аргументи да се жали, да обвинува дека и се ограничил пристапот до медиуми и нивното представување медиумско. А еве ви ја давам улогата на позитивец, како позитивно што може да издвоиме од овие избори. Што е она што треба да се продолжи понатаму? Како позитивно, мора да издвоиме две работи. Првото е дека се надевам дека сите политичари и политички партии разбраа дека медиумите се сојузник. Значи не нивен партнер кој што треба да го имаат под контрола, туку сојузник и на партиите и на јавноста, кои што даваат, прават напори и успеваат во тоа да пораката стигне до граѓаните. Тоа е клучно. И дека градењето на професионален однос со медиумите мора да биде императив на партиите, а не да биде нешто кое што зависи од тоа дали се ноѓаат на власт или во опозиција. Тоа е првата работа. Втората работа е, мислам дека научија, дека не треба да се фокусираат на себе и на своите опоненти, туку дека треба да се обраќаат на граѓаните. Заради тоа што на избори гласаат граѓаните, не гласаат ниту опонентите, а ниту самите раководства на партиите, мислам, не раководствата на опонентите, раководствата на партиите, туку граѓаните. И ако сакаат да ги придобијат, и ако сакаат да представат, дефинитивно мора да им се обратат на нив и да кажат дека не дошле на дебат или не дошле на емисија или не дошле на митинг за да се расправаат со опонентот, туку дошле да ја представат својата програма, секако да нотираат што е она што неуспешно го прави опонентот или што е она што неуспешно го правил, меѓутоа многу поголем фокус да стават што ќе направат, со кои кандидати како ќе постигнат. И третата работа, мислам дека конечно разбраа дека за третово оставам резерва, дека крајно црната кампања може граѓаните да ги натера само да останат дома, односно да не гласаат за противникот, но никако да ги мотивираат да гласаат за нив. И тоа е нешто што е многу клучно, особено во овој период, ако сакаат да се променат. Така што има позитивни работи во целава оваа ситуација, и ајде да дадеме последна четврта за овој дел на разговорот, а тоа е дека конечно ќе видиме дека демократијата значи да се спотиме. И ВМРО, и СДСМ, и ДУИ, и Алијанса, и да не ги редам сите политички партии. Дека демократија значи дека сега ќе се потиме додека да направиме институции и влада. Заради граѓаните. Заради тоа што најлесно е дајте ми апсолутна власт. Што го правиат, што го правиат. Дајте ми мандат. Дајте ми мандат. Во ред. Знаете како? Да не ми оценува никој. Ма не е уцена, тоа е демократија. Значи, преговорите и разговорите, замислете вие, пак ќе ви велам, во САД, во Германија, во било која земја, дотидете и да кажете, ме оценуваат. Како ви оценуваат? Па ми бараат подобри позиции во владата. Тоа е демократија. И не мито дали е СДСМ на престолот да формира или пак е ВМРО. Че едноставно, начинот, процесот на водење на држава, формирање на влада, институции, бара компромис. И мора да се разбере од денеска натаму. И прво политичарите, а ако го разберат тоа политичарите, ќе го пренесат како порака и на граѓаните, кои што исто така се свесни дека тоа е тоа. Че компромиси мора да се прават, успех мора да се прави и што е најважно, фокус на граѓаните. Тоа не остасува. Бојан Кордалов, благодарам за ова утринско гостување, за овие пораки, за ова длабока анализа. Ја само ќе додадам, она што не ми се допаѓа е постизборен притисок врз медиумите кои се прави врз одредени медиуми, тоа секако не е добриот начин за демократски практики. Драги гледачи, останете со нашата програма. Мој совет е вежбајте интернет, вежбајте онлайн, учете нешто што е поврзано со компјутери, ќе ни треба, живееме во ново време. Не е само пандемијата што го наметна тоа, новото време си носи своји специфики. До гледање од мене.